Општина Кочани и Здружението на бизнис жени од земјава како дел од проектот Женско претприемништво, мотор за создавање нови работни места, денеска во хотелот Национал направија промоција на стопанската зона Кукозовац и општина Сињ од Хрватска. Претставничките од различните бизнис заедници од повеќето балкански држави меѓусебно си ги разменија искуствата со цел овозможување добра соработка и во иднина од типот на B2B и парламентарните средби, како и избратимување на градовите. Она зошто сме денеска дојдени е фактички форум и запознавање и пред се поврзување на регионот. Значи, регионот од 11 држави го поврзуваме преку една платформа за економско јакнење на жените. Во моментов ни се гости од стопанската зона Кукузовац, тоа е општина Сињ во Хрватска. Тука се дојдени градоначалничката на општина Сињ, директорката на стопанската зона Кукузовац, како и директорката на Центарот за претприемништво од Сињ, така и директорката на GTF од Хрватска. Она што го претставуваат сега се можностите за нашите компании да можат да вложуваат, инвестираат и одат чекор напред кон приближување кон Европската Унија, затоа што имаат поволни услови кои што ги нудат за нашите претприемачи. Гостите од Сињ изразија интерес за збратимување со Кочани и направија успешна соработка со нашиот бизнис сектор. Organiziramo danas susret. Денеска организираме средба со претставници од локалните власти и претставници на Стопанската комора и претприемништвата, како би поттикнале поврзување на локалните самоуправи на зајакнување на бизнис секторството во Југоисточна Европа. Многу е важно тоа што Македонија пред влез во Европската Унија, Хрватска само што влезе, така да можеме да поделиме некои искуства, конкретно се бара луѓето од бизнис секторот да се поврзат меѓусебно. A konkretno traži da se ljudi iz poslovnog svijeta povezuju. Cilj posjeta ovdje zapravo da Целта на посетата е да поделиме некои искуства, бидејќи вие се надевам многу брзо ќе станете членка на Европската Унија. Ние веќе сме и веќе би било добро да ги избратимиме нашите градови, да подготвиме некои заеднички активности и навистина се надевам дека ова е почеток на едно големо пријателство помеѓу Кочани и градот Сињ. Kočana i grada Sinja. Професионална презентација направија и членовите на Здружението на кочанските бизнис жени. Овде можеме да слушнеме за слободни зони, за женско претприемништво, за бизнисот, стратегиите и сѐ она што се случува во Хрватска и што треба да ни претставува репер и да биде еден показател за да го повлече нашето женско претприемништво нанапред, за да може, еве, Кочани и Македонија да црпи од изворите, од програмата и фазите кои што се однесуваат на женското претприемништво, сѐ со една единствена цел. Женското претприемништво да оди напред, да се отвараат поголем број работни места, се разбира, со тоа да се намалува невработеноста и да се намалува сиромаштијата во Република Македонија. Работилниците од ваков тип ја докажуваат големината и способноста на жената во бизнисите и реално ја прикажуваат потребата од што поголем број вработување за припадничките од женскиот пол. Делегацијата од Сињ, Република Хрватска, денеска по состанокот беа на прием кај градоначалникот Ратко Димитровски, каде што разговараа за збратимување на градовите Сињ и